Фекалии од оштетена канализацијска шахта наместо во затнатата цевка истекуваат по површината на сообраќајниците во местноста Колерски гробишта. Токму кај спојот на улиците Цветан Димов и Наунумовски Борче се создава голем поток од смрдлива отпадна вода, што при секој пообилен дошт им влегува во дворовите на жителите од овој дел на населбата Трајаново Трло. Велат дека не е проблематична само спорната шахта, туку целата колекторска цевка е лошо проектирана и има недоволен капацитет, па загадената вода непречено се излева и тече на секаде. На 4 места таа цевка провална тука на тоа. И нема некој да станетира да биде да донаде. И плюс тоа, нема што да донадат. Обечава дека ќе се заштити, дека ќе се стават по-големи чунци да се стави. Фи 150, не 250 нека ајде. А погледни колкава е населба ова. Населба колкава е 250 не ја собира. Речува дојдоа пред изборите, речува дека ќе направат канализација, ќе остават, ќе очистат ова, ќе оправат нешто, игралиште речува, ќе прават. Никој не може жив да се поврне да се онаде да рече, дај тај круг да се чисти таму, да се изонади, не може да се чисти никој. Симеонов вели дека тој и соседите повеќе пати реагирале кај надлежните да преземат активности за подобрување на состојбата, но освен парцијални интервенции, за сега немало вистинско решение за проблемот. Излевање на фекалиите и отпадната вода имало со секој пообилен дошт, а токму врнежите од изутрината беа добар пример за тоа како изгледа околината, што дополнително е претворена и во депонија за цврст отпад. Сега баш мирно не е врнало скоро. Ако теку сега што заврна, одма почнува, запишува се седо на канализација и по улица не може да се мине. Дјубре се фрла смет, тука се унади се, не може да се приде, дунен ветер, набува го секај нас, у кујите познаво чисти. На кој? Жали се на водот не видал, жали се на собранието, оди у собранието и денеска оди у собранието. Тај вика не сам ја, вај вика ја не сам, кој ден да се жарам, дека да се жарам, не било бова. Соседите на Симеонов немаа храброст да застанат пред камери да проговорат за комуналниот проблем со кој живеат со години. Сепак, очекуваат дека медиумското запознавање на јавност за наизглед малиот дефект може да ги натера надлежните на посериозна акција. Велат дека само така можат да се спасат од потенцијалната опасност што доаѓа од постојаното соочување со ширење на фекалиите и отпадоците во нивната непосредна близина.